Проектот за имплементација на систем за електронски здравствени картички започна со реализација во 2009 година. Од Тетовската подрачна служба на Фондот за здравствено осигурување информираат дека тековно се поднесуваат барања за оние кои сѐ уште немаат аплицирано за електронска здравствена картичка, додека пак оние на кои веќе им се изготвени картичките можат да ги подигнат секој работен ден на шалтерите на фондот. Од почетокот ние сме ги изготвувале, сме ги предале на нашите осигуреници и тековно, значи, работиме. Внесуваме податоци на тие што аплицираат, односно што немаат здравствена електронска картичка, исто така, значи, и на тие што ги губат или ги кршат, ги расипуваат, ги поништуваме тие старите, аплицираме за нови, така да има некои електронски здравствени картички останати во подрачната служба, осигурениците како идат, така и ги подигнуваат. Тие, значи, што гледат кај матичните лекари или во здравствените установи дека картичката му е изготвена, доаѓаат кај нас и го подигнуваат истата. Граѓаните кои сѐ уште немаат електронски здравствени картички и натаму можат да ги користат старите здравствени книшки, односно да се лекуваат со сини картони. Тие што немаат, значи, сѐ уште добиено електронска здравствена картичка, користат плави картони. Иако више во здравствените установи нема ни потреба да има плав картон како порано, пошто во програмата Мое осигурување, во порталот на фондот и програмата на болниците, све што се гледа, значи, правото на здравствено осигурување или има здравствено осигурување или нема самиот осигуреник. Електронските здравствени картички ги користат осигурените лица и здравствените работници. Со нив се овозможува идентификација на сите корисници, контролиран пристап до податоците и остварување на правото на одредени услуги во здравствениот систем.